Пресотна СДСМ Делчевој со цел промоција на лаги и манипулацији, одговори денеска градоначалникот Дарко Шехтански на нападите од делчевските социјалдемократи, кои ги потенцираа ветените, а не реализирани проекти на локалната власт. Факт е, и тоа лесно може да се види преку бројки и да го видат нашите сограѓани. Во периодот од 90-тите години до сега, од осамостојувањето, па до сега, Општина Делчево се гради со најголем развој. Никогаш повеќе не се инвестирале толку многу пари во овие 4 години, во 4 години, како овој период, значи било да станува збор за општински пари или да станува збор за владини пари. Иселувањето на граѓаните на Делчево е резултат на приватизацијата во 90-тите години, кога било опустошено стопанството во Делчево, а според Шехтански филтер станицата требало да отпочне со работа во 2016-та. Зошто таа досега не се гради е исто благодарение на славната политика и нубовата политика на СДС. Македонија е нонстоп во заложништво на тоа има избори и нема избори. Филтер станицата треба да биде донација на Швајцарската конфедерација. Да се потпише договор, значи потребно е да има стабилна влада, во која што потписници се Швајцарската конфедерација и владата на Република Македонија преку Министерството за животна средина. Значи и тоа касни благодарение на нивната политика. Со реакција денес ги излезе и партијата ВМРО-ДПМНЕ. Високиот степен на незнаење и непознавањето на состојбите кои се однесуваат на локалната самоуправа биле и понатаму остануваат главна препознатлива карактеристика за раководството на СДСМ во Делчево. Ме радува фактот што конечно во СДСМ почнаат да ги читаат програмите на ВМРО-ДПМНЕ за да научат што е она која им е потребно на граѓаните на Македонија и Делчево. Христоф истакна дека во најобемната програма за Делчево и од 108 ветени проекти, досега е реализиран најголем процент, а на престојните локални избори по 11-ти пат, опозицијата во Делчево ќе биде поразена.